Забавувачи на брзината на учесниците во сообраќајот или попознатите лежички полицајци денеска се поставуваат во неколку села во Карбинската општина. Се работи за два вакви објекти во село Крупиште, каде што сме во овој момент, со тоа што очекувам дека безбедноста на учесниците во сообраќајот ќе биде навистина на едно посигурно или поинакво ниво. Еден ваков објект или лежички полицајец, така наречен, ќе биде изграден исто така денес и во селото Радање. Жителите од селата каде се поставија лежичките полицајци задоволни. Одлична работа, требаше и порано. Па секако побезбедно е за малите деца тука се движат и луѓето треба внимателно да пазат. Подобро здравје. Што е следно согласно предвидените градешни активности? Наскоро ќе започнеме со изградба на доградба на детската градинка во село Таринци и неколку проекти во делот на патната инфраструктура.